Градоначалниче, продолжува модернизацијата на јавното претпријатие Комуналец и збогатувањето на возниот парк. Токму денес сме сведоци на еден таков настан, промоција на нови возила. Опишете ни за што станува збор. Во овие 3,5 години имаме континуитет и на набавка на нови возила, меѓутоа и на зголемување на возниот парк на Комуналец, со нормално зголемување обемот на работа и повеќето дејности кои ќе го работат. Оваа година во план и програма има повеќе набавки на товарни возила и комбинирани возила, како што стигна овие трите. Денеска ми се чини дека се Фиат по модел. Станува збор за возила комбинирани патнички товарни, кои што им требаат во секторот на водовод, хигиена и зеленило, за дежурства, во делот на дефекти и за брза реакција од нивна страна. Така да станува збор за товарни возила, не се комерцијални возила. Вкупната набавка на возилата е 2,5 милиона денари, обезбедени од средства на ЈП Комуналец. Тука ЈП Комуналец не застанува, ќе има набавка на уште возила, пред се во делот на хигиена, износ на смет и во делот на модернизација на самото претпријатие. Комуналец, како јавно претпријатие, благодарение на менаџирањето и на директорот Ѓорко Попицов, меѓутоа и на целокупниот тим, заедно со општината е во добра финансиска кондиција, е во една завидно добра ситуација, меѓу најдобрите претпријатија во нашата држава и мислам дека тоа е пример како треба да се работи во едно јавно претпријатие. Сами знаете дека од месец мај и успеавме до ниво техничар, од општо работник до ниво техничар да ја подигнеме платава за 10%. Јас секогаш сум поборник за работник да земе поголема плата и се надевам дека со добро работење, менаџирање и домаќински дека имаме услови да одиме и понапред. Директоре, ќе го олеснат ли работењето на секторите токму овие возила? Да, во секој случај. Планираната набавка од три комбинирани возила, патничко-товарни возила, еве веќе е остварена. Истите ќе бидат во функција на оперативните сектори, тоа е за секторот водовод и канализација, секторот комунална хигиена, заедно со механизација и секторот зеленило со јавно-прометни површини. Исто како што кажа градоначалникот, во тек е и веќе е завршена процедурата, тендерската процедура за набавка на уште една пометувачка машинска и набавка на уште еден самоподигач, така да ЈП Комуналец продолжува со инвестициите, се со цел за подобра и поквалитетна услуга на граѓаните.